Кај матичниот гинеколог, секоја една жена се евалуира и се прави соодветна проценка за ризикот за појава на одредена болест, па така и за карциномот на дојка. Знаеме дека ризик фактори за појава на карцином на дојка се појава на рана менструација или рана менарха, доцна менопауза, но и фамилиарната историја, која што е една од најважната, односно прво колено, мајка, сестра, кои што би имале карцином на дојка, тоа би ни означила пациентката со ризик фактор за можна појава на карцином на дојка и затоа тука превентивните прегледи ни се од исклучителна важност. Од друга страна, протективни фактори, односно оние кои што условно би ја заштитиле жената или би ја превенирале болеста карцином на дојка, се најпрво физичката активност, одржувањето на здрава телесна тежина, балансирана исхрана, доењето исто така има протективен фактор. Конзумирањето на алкохол да се лимитира или воопшто да не се внесува и секако престанок на пушење со цигари.